Владата треба да одговори дали е точно дека Джезаир Шакири од јули 2001 година е на црната листа на Соединетите Американски држави, подпишана од тогашниот председател Джордж Буш, токму заради заканата што е представува по безбедноста, заради фундаментализам и екстремизам. Дали овој Шакири се уште е на Американската црна листа? Дали е точно дека ова лице што излегува од зградата на владата било вмешано во нападот и убиството на полициски службеник во Трговскиот центар Чаиршанка во Скопје?